Си биле еднаш еден фармер и неговата жена кои живееле во малечка колиба. Тие немале деца, а сакале да си имаат свое дете. Еден ден, двајцата одлучиле да ја посетат блиската ботаничка градина. Таму, во една зелка, пронашле едно малечко момче. Момчето било силно и здраво, но не било повисоко од палецот на фармерот. Го зеле во својата колиба и одлучиле да го наречат Палчо. Жената на фармерот, многу среќна, одлучила да го прифати Палчо како свој син. Еден ден, додека мајката пржела крофни во кујната, Палчо со шпатулата зел од чинијата една незавршена крофна и сакал да ја стави во тавчето. Еден ден, додека фармерот се подготвувал да оди да работи на полето, Палчо рекол: „Јас ќе ти се придружам на полето.“ И така, таткото се согласил да го земе Палчо на полето. Палчо застанал на увото од коњот и му кажувал каде да оди, за да стигне до полето. Фармерот бил многу среќен додека го гледал Палчо како го јава коњот. За кратко време стигнале до полето. Палчо сакал некое време да си поигра во полето и така тој почнал да си игра, додека неговиот татко работел. Одеднаш, тој видел една прекрасна пеперуга и почнал да ја брка. Набрзо Палчо се нашол на една алеја со зелки. Тој седнал на една зелка да се одмори. Почнал да си ја чешка главата и да мисли кој би бил неговиот следен план. Во кој правец да оди за да го побара својот татко? Да оди лево или да оди десно? Во меѓувреме, една голема, тешка, бела крава, пасејќи близу до него, го забележала Палчо. „Личи на вкусна храна“, помислила кравата. Потоа таа ја отворила устата и ја лапнала зелката заедно со Палчо. Откако ја голтнала храната, кравата решила да се одмори. Таа заспала, а времето поминувало. После еден час, кравата се разбудила од својот блажен сон. Веќе се стемнило. Поминал еден час, но Палчо го немало. Фармерот ја видел кравата до алејата со зелки. Се посомневал и се приближил. „Тато, помош!“ извикал Палчо. Фармерот и неговата жена почнале да ја скокоткаат кравата сѐ додека таа силно не кивнала. Таа со кивањето го исфрлила Палчо. Фармерот и неговата жена биле толку среќни што го гледаат Палчо, што почнале да викаат од радост. „Во иднина ќе бидам повнимателен“, ветил Палчо додека ги прегрнувал своите родители. Сите се вратиле дома и си живееле среќно до крајот на животот.